заедно со сите. Кога би се собрале сите луѓе од целиот свет на една голема полјанка и братски без ред, кога би запеале, кога би се прегрнале, тогаш тие би заличиле на еден прекрасен букет, букет каков никој не видел со очи. Дечиња, денеска ќе патуваме низ целиот свет. Замислете. Сите сте качени во еден брод, една волшебна машина, која е наменета исклучиво за дечиња. Сите деца на светот, црни, жолти, бели, ајде само да пееме и порака за мир да пратиме. Пингвини, поларни мечки, многу снег. Мислам дека таму сите се соблечени со вакви маици. Дури како за на плаж. А таму се многу е жешко и јас мислам дека таму има многу савани. Се со црна кожа, кај сега сме во Јапонија. И јас знам за Јапонија дека таму луѓето имаат коси очи. Таму јадат луѓето со стапчиња. Тоа е вид, личи како мала мечка. Да, така е. И се качува по оние трски. Во светот има четири... Ќе видиме едни две дечиња како вас, исто и тие патувале некаде низ светот. Си беше едно девојче и едно момче. Еден ден девојчето и момчето решија да патуваат низ светот. Гледаа нови места и запознаваа нови народи и секогаш од нешто се изненадуваа. Прво отидоа на места каде што беше многу студено. Се изненадија. „Зар овде може да живеат луѓе?“ праша момчето. Но да, таму си живеа луѓе што се викаа ескими. Живеа во куќи кои се викаа игло и се бакнуваа со носевите. Научија дека светот е голем, дека во него живеат луѓе кои зборуваат различни јазици, живеат во различни куќи и јадат различна храна. Насекаде вино житото ги имаше истите бои и сите ја имаа планетата Земја како заеднички дом. Моите дечиња се во жолта раса, црна раса, црвена раса и бела раса. Детска порака испраќаме, тајна не исто сакаме. Детска порака. Има луѓе со очи. Сите деца на светот, црни, жолти, бели, ајде само да пееме и порака за мир да пратиме. Дајте раце. Ајде, некој друг сега треба да пишува. Чека. Црни, жолти, бели, ајде само. Црвени. Научив дека заедничкиот дом на луѓето е планетата Земја. Така. Дали си го провери тоа на квизот? Да. И ти беше точно? Да. Браво. Во Индија жените носат марами на главата. Добро. Кај што има највеќе снег, таму има ескими и ескимите живеат во игло.